Дневник на Канал Плюс телевизија, добро вечер. Од содржините кои следуваат на самиот почеток одвоивме дел од главните настани на денот. Според Државниот завод за статистика, македонската жена главно работи во приватниот сектор, со полно работно време, дипломира на факултет почесто од мажите и живее 3 години подолго од нив. Вчерашните обилни врнежи не предизвикаа проблеми со излевање на реките од Брегалничкиот слив. Одроните на патот Кочани-Делчево се отстранети. Американски хирурзи го обучуваат хируршкиот персонал во клиничката болница во Штип. Утре американски хирурзи ќе ги едуцираат студентите на Универзитетот Гоце Делчев. Почнуваме празнично и го потенцираме значењето на овој ден. Жените вработени во текстилната индустрија во Њујорк на 8 март 1857 година протестирале заради лошите услови и ниските плати. Протестите на незадоволните жени во тој период барале подобри услови, работно време од 10 часа, да гласаат и воопшто еднаквост. Во 1910 година во Копенхаген е одржана првата меѓународна женска конференција, каде што овој ден, 8 март, е прогласен за Ден на жената. Денес македонската статистика говори дека 75% од женската популација е ангажирана во приватни компании. 95% од жените се ангажирани со полно работно време. Стапката на сиромаштија кај вработените жени е 7,8, а кај невработените 35,7%. Во 2014 година од вкупно дипломираните во државата, 55,9% се жени. Жени магистри имало 1192, а доктори на науки 106. Според Државниот завод за статистика, жените во Македонија живеат околу 77 години, во просек 3 години повеќе од мажите. Во ова име да го проследиме прилогот за учениците од основните и средните училишта од Кочани, кои ги изненадија жените на овој ден, делејќи им подароци кои сами ги изработија. Основците и средношколците од училиштата од Кочани со подароци за жените кои случајно минуваа по улиците и им го честитаа празникот 8 март. Ваква активност реализираат секоја година на овој ден, кога рачно изработуваат честитки и цвеќиња и ги подаруваат на жените. Традиционално, значи секоја година за Денот на жената, 8 март, учениците од Малина Попиванова од 1 до 5 одделение изработуваат разни честитки, потоа цвеќиња и ги подаруваат на жените во чест на 8 март за празникот. И чест ни е и задоволство учениците од 3 одделение се носители на ова активност и сега ќе доделуваме цвеќиња. Изработивме рачни честитки и ги подаруваме на жените од Кочани. Јас сум Ива Ситновска и сум ученичка во основното училиште Малена Попиванова. Денеска доделуваме честитки и со тоа сакаме да го честитаме празникот. Јас сум Евдокија Миткова и денес 8 март подаруваме на жените од Кочани рачно изработени цвеќиња и честитки кои ги направивме заедно со другарчињата од 1 до 5 одделение. Јас сум Јана Стојанова, учам во основното училиште Малина Попиванова. Денеска е повод 8 март, затоа ние изработивме честитки и ги даваме на жените од Кочани. И не само малите ученици, туку и средношколците им го честитаа празникот на жените. По повод 8 март, Денот на жената, младинската организација Авангарда при Средното општинско училиште Гошо Викентиев организира акција за доделување на рачно изработени цветови на сите представници на женскиот пол. Воедно ја користам приликата да им го честитам празникот на сите оние кои што го прославуваат. Рачно изработени честитки, цвеќиња и други производи направија и учениците од останатите училишта од општината и на посебни штандови во Траговскиот центар им делеа подароци на жените. Со полагање цвеќе пред спомен бистите на правоборците Вера Циривири Трена и Вита Попјорданова во Штип, Сојузот на борците го одбележа празникот на жената. Програмата ја креираа штипските поети и градинката Вера Циривири.
Тие се наши хероини, борци кои ги организирале нашите жени во борбата и тие биле многу активни, собирале санитетски материјал, облека, потоа биле градители на нашата земја, разрушена земја во после воениот период. Со најубави зборови и најубави честитки да го честитаме празникот и на нашата хероина Вера Циревиритрена и нашиот патрон на градинката и желби за сите жени во целиот свет, во нашиот град и во нашата татковина, овој ден да бидат весели, среќни и весели, здрави и живи. Вчерашните обилни врнежи предизвикаа одрони на патот Кочани-Делчево, заради што утринава сообраќајот се одвиваше отежнато. За неколку часа екипи на Македонија пат одроните од карпи, земја и дрва на патот ги расчистија и состојбата е стабилизирана. Од предпријатието сепак препорачуваат внимателно возење на патните правци, каде што почесто се случуваат одрони. Состојбата со одроните на патниот правец Кочани-Делчево кај браната Калиманци е стабилна и не станува збор за свлечиште, туку за поголем одрон од карпи, земја и дрва, информира раководителот на јавното предпријатие Македонија Пат Владо Митев. Тој додава дека по направените одрони, екипите на предпријатието со 2 механизации веднаш излегле на терен и по направената интервенција состојбата е санирана. Патот е исчистен и веќе сообраќајот се одвива нормално по двете коловозни ленти, односно во двата правца. Поради честите одрони од карпи во овој дел од магистралниот пат А3, одговорните во предпријатието препорачуваат внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација. Посебно внимание е потребно на делниците кои минуваат низ клисурите и засеците, особено на патните правци Катланово-Велес, Маврово, Дебар, Струга, Демиркапија, Удово, Виница, Берово, каде почесто се случуваат одрони. Што се однесува пак за состојбата на браните Калиманци, Градче и Мавровица, по вчерашните пообилни врнежи состојбата е стабилна и не е можна појава на поплави, велат од водостопанското предпријатие. Браната Калиманци е на кота 512,60 и во неа има околу 100 милиони метри кубни акумулирана вода, а до преливање има уште 2 метри и 40 сантиметри. Од неа вода се испушта 9 метри во секунда, а дотокот во акумулацијата е околу 16 метри во секунда, информираше раководителот на предпријатието Николчо Гоцев. Што се однесува со браната Градче пак, и тука нема опасност од поплави, бидејќи тука преливот изнесува 8 сантиметри вода што се слива во речното корито на Кочанска река. Од водостопанското предпријатие истакнаа дека будно ја следат состојбата и засега и да има поинтензивни врнежи, опасност од поплави нема. Од денес, јавното предпријатие ИСАР Штип работи на подготвителните активности пред изградба на улицата Вардарска во Штип. До крајот на април ќе биде целосно обновена инфраструктурата и ќе биде поставен асфалтот на улицата, која во голема мера ќе го растовари сообраќајниот метеж во центарот на градот. Откако беа завршени сите активности и беше реконструиран еден дел од улицата Вардарска во Штип, јавното предпријатие ИСАР денес започна со подготвителните активности за реконструкција на вториот дел од оваа улица. Денес започнуваме со вадење на самата коцка која се наоѓа овде на улицата. Ќе започнеме со копање и приклучок на сите куќи овде што се лево и десно во водоводната мрежа. Нова водоводна линија ќе имат во должина од 290 метри. Ќе имаме нова канализациона линија од 210 метри. А исто така ќе средиме и атмосферската канализација со 6 нови сливници, кои нема да дозволиме како порано водата, значи овде да прави проблеми, ќе се сливат во одредени 6 сливници, ќе биде комплетно решена и атмосферската канализација. Вкупната инвестиција е во износ од 2.150.000 денари, средства обезбедени од страна на општина Штип и дел од јавното предпријатие ИСАР. Според Бојаджиев, улицата комплетно ќе биде завршена до крајот на април. Започна реконструкцијата на основното општинско училиште Свети Климент Охридски во Делчево. Проектот вреден 11.250.000 денари е финансиран од Министерството за образование и опфаќа целосна замена на прозорците и кровната конструкција.
Основното општинско училиште Свети Климент Охридски во Делчево ќе добие сосема нов лик, а ќе ги добие и потребните предуслови за енергетски ефикасно училиште. Започна активностите од проектот за целосна замена на надворешната столарија на двете училишни згради и замена на кровната конструкција на старата училишна зграда со поставување на нова по сите стандарди за топлинска изолација. Најавениот проект за реконструкција на основното училиште Свети Климент Охридски е во тек. Во овој период училиштето ќе добие нова столарија, нови прозори, нови надворешни врати и нов кров. Столаријата претходна беше околу 35 години на едната зграда и околу 20 години на другата зграда. Овие две згради ќе добијат нова столарија, училиштето ќе добие нов изглед, нов лик и што е најважно, ќе бидеме енергетско ефикасно училиште во кое што топлината ќе останува внатре. Проектот е финансиран од Министерството за образование и наука со вкупна вредност од 11.250.000 денари. Наше огромно задоволство мора да констатираме дека проектите ветени од страна на владата полека во општина Делчево се реализираат. Еден од посериозните проекти најавени поврзани со образование беше решавањето на проблемите со прозорите и кровната конструкција за основното училиште Свети Климент Охридски. Имплементацијата на проектот веќе е во тек. Ние се надеваме дека за краток временски период ова ќе биде завршено. Покрај основното училиште Свети Климент Охридски со финансиски средства од Министерството за образование и наука се реконструираат вкупно 22 училишта во државата. Според динамиката на работа, реконструкцијата на училиштето се очекува да заврши до првата половина на месец јуни. Стево Пендаровски, носител на столбот Партнерства за демократска Македонија, денес престојуваше во Штип. Со граѓаните разговараше за избирачкиот список и за работата на специјалното јавно обвинителство. Денеска во Штип престојуваше носителот на столбот Партнерства за демократска Македонија, Стево Пендаровски. На денешната посета тој акцентот го стави на двете актуелни прашања – избирачкиот список и специјалното јавно обвинителство. Тој истакна дека е потребна широка граѓанска иницијатива од невладиниот сектор и сите останати поединци, дека избирачкиот список мора да се пречисти. За да добиеме предуслов, да можеме да добиеме еден од предусловите за фери демократски избори, инаку ваква каква што е состојбата, јас ве уверувам, а не треба многу да трошам време да ве уверувам, јасно ви е на сите дека можеме да имаме само избори заради избори, а во суштина да имаме избори без избор. Според Пендаровски и симпатизерите на опозицијата, и во Штип има случаи на повеќе гласачи со иста адреса. Во делот на специјалното јавно обвинителство, тој упати апел до државните институции. Да ја остават специјалната јавна обвинителка и незиниот тим да работат без било какви попречувања и особено да бидат кооперативни во делот на давањето на сите докази кои мораат да ги видат пред да се решат дали ќе покренуваат обвиненија против конкретни лица. Значи, во изминатиот месец дена сведочиме дека таа институција која треба да е еден од столбовите на кои треба да се гради новата Република Македонија, новата демократска и европска Република Македонија, дека таа институција е практично спрепнувана на секој чекор и по информациите кои ги имаме до овој момент, тој притисок врз СЈО само ќе се засилува. Ако, да заокружам, ако немаме сериозно прочистен избирачки список и ако имаме СЈО кој ќе биде само на хартија, кој практично нема да ја заврши својата работа, за која сите 4 релевантни политички партии ги дадоа своите подписи преку своите први луѓе, во тој случај безпредметно е да зборуваме за датумот на преговори, дали е од 24 април презакажан за 5 јуни, ни на 5 јуни нема да има услови за фери демократски избори, ако минимум овие два услова не бидат исполнети до крај. Пендаровски традиционално веќе неколку години поред во неговата кампања на денот на 8 март, тој им дели цвеќиња на жените и денес во Штип тој на дамите кои поминуваа на улица им делеше цвеќе. Убава вест од клиничката болница во Штип. Американски хирург и анестезиолог во наредните 2 дена во Штипската болница ќе споделуваат искуства и ќе бидат вклучени во предвидени операции. Доктор Доналд Соер е американски хирург кој работи во болница во областа Њу Јорк и е соработник во Колумбискиот универзитет. Тој во наредните 2 дена ќе престојува во Штипската клиничка болница.
Целта на престојот е размена на искуства со штипските хирурзи во врска со основната и лапароскопската хирургија, при што ќе се извршат неколку лапароскопско-ендоскопски операции. I'm here to learn from the Macedonians as well as share information. Овде сум да научам од македонските колеги, но и да споделам информации за лапароскопските и основни операции. Имам направено и многу ендоскопски операции како во болницата каде работам, така и со останати колеги. Оваа мисија во која сум вклучен е размена на она што можеме ние да научиме и што можат тие да научат, да споделиме заеднички интереси во областа на истражувањата и се останато со кое треба да се соочиме и да најдеме начини да ги пребродиме со ресурсите со кои располагаме. Споделувањето на информации на штипските хирурзи со хирурзи од Соединетите Американски држави е 3-годишна пракса и е од огромно значење, бидејќи се донесуваат нови искуства, со оглед на тоа што во болниците во Соединетите Американски држави се прават повеќе операции. Без разлика што, сигурно како поголема држава, тие имаат подобри услови за работа, меѓутоа по стручноста, по професионалноста ја признаваат дека и нашите доктори се и стручни, и професионални и едноставно си ја знаат својата работа, посебно нашите хирурзи. Заедно со доктор Доналд Соер во Штип е и анестезиолог од Вашингтон, вработен во Морнарицата, кој е вклучен во гинеколошкото оделение, каде споделува искуства поврзани со епидуралната и блок анестезија. Во текот на изминатите 3 години повеќе хирурзи од Соединетите Американски држави доаѓале во Штип, при што биле направени поголем број лапароскопски и класични операции. На 10 март Штип ќе одбележи 73 годишнината од депортацијата на штипските евреи во фашистичките логори на смртта. Со пригодна програма пред споменикот на депортираните евреи, општината и на еврејските гробишта ќе им се оддаде почит на над 500 евреи од Штип, жртви на фашистичкиот екзодус. Истовремено во фоајето ќе биде реализирана и изложба во организација на Музеот на Холокаустот, цивилна храброст во опасни времиња. Во рамките на комеморативната седница ќе имаме предавање и видеопрезентација посветена на чинот на Холокаустот од магистер Сонја Николова. Ќе има и уметничка програма во која што ќе настапи хорот Штипјани. Исто така во дел од програмата е и положување на цвеќиња пред споменикот на евреите во лапидариумот на Заводот и музеј Штип, а потоа посета на еврејските гробишта. Од утре до 13 март Центарот за култура Ацо Шопо во Штип ќе биде домаќин на сајмот на македонската книга. Настанот е по повод 25 годишницата од основањето на Матица Македонска, а во текот на семските денови на читателите ќе им биде понуден широк спектар на дела од македонски автори. Дженталменски настап на тројца оперски пејачи во Виница. Поп класика со оперски манири е она што можеа да го чујат и почувствуваат виничани синоќа за прв пат. Гостуваше триото од Дженталмени. Не е опера ниту чиста класика, туку поп класика со оперски манири. Нешто ново на овие простори, но виничани и гостите од страна ги воодушеви. За прв пат на оваа сцена слушнавме два прекрасни тенора, оперските пејачи Дејан Стоев и Дарко Нешовски и еден баритон Кристијан Антовски. Тројца професионалци од македонската опера и балет, но надвор функционираат како триото Тројцата джентлемени. Постоиме веќе година и половина. Првиот настап ни беше хуманитарен настап, паметам, во католичката катедрала во Скопје. Потоа нормално следеа концерти како во Скопје, така и низ цела Македонија. Ние се занимаваме со поп класична музика. Това се светски познати евергрини, поп евергрини кои што се направени во малку поинаков аранжман, во поп класичен аранжман. Нормално ние тројцата сме оперски пејачи, но успеваме некако да го споиме класичното со поп пеење.
Настапуваме буквално насекаде, низ цела Македонија. На истоко сме настапувале до сега во Радовиш, во Струмица, сега за прв пат во Виница, се надевам не и последен пат. Триото со тројцата джентлемени се меѓу првите новие простори кои негуваат вакви комбинации на музика и како новитет Виница и Домот на културата Тоша Арсов беа меѓу првите на истокот кои овозможија еден несекојдневен, високопрофесионален музички настап кој требаше секој да го почувствува. Србија се соочува со поплави, а во 12 општини во земјата е прогласена военна состојба. Стотици луѓе се извлечени од своите домови, а на терен се представници на локалните власти, секторот за военни состојби и припадници на војската. Недојдените реки ги зафатија патиштата, куќите, училиштата, фабриките и други објекти. Според податоците на Српското министерство за внатрешни работи, поплавени се 710 домакинства, а евакуирани се 118 лица. Се работи за општините Ивањица, Лучани, Горњи Милановац, Арилје, Бајина Башта, Пожега, Чајетина, Бојановец, Чачак, Нови Пазар, Ужици и Кралјево. Водостојот моментално упаѓа на нова опасност од поплави се очекува за четврток, а врнежи ќе има се до 11 март. Најавите се дека во четврток ќе наврнат 30 литри дожд на метар квадратен, но поради топење на снегот можно е да се зголемат водотиците и да предизвикаат изливања. Со големи поплави Србија се соочи во 2014 година и граѓаните стравуваат дека оваа природна непогода може да се повтори. Кинескиот министер за надворешни работи Ван Ки денеска на годишната пресконференција во Пекинг остро се спротивстави на обидите за мешање на други држави и организации во решавањето на активните спорови околу сувереноста на територијата на Јужното Кинеско море. Ван Ки истакна дека повикување на правото за слободна пловидба не им дава право на други држави да прават што сакаат. Овој остар политички став е и официјален одговор на одлуката на морнарицата на САД да ги придржува филипинските војни бродови кои плуват во близина на војните и цивилни населби, што Кина ги гради во водите на спорното море. Американското воено воздухопловство изгуби 19 пилоти во операциите против Исламска држава, соопшти Джеймс. Изгубивме 19 пилоти, од кои 8 ги убиени пријатели, кажа таа на брифингот во Пентагон. Антитерористичката кампања го зема својот данок врз нашиот персонал и авионите. Администрацијата на председателот Барак Обама вчера го најави својот план да објави проценка на цивилните и терористичките жртви од своите антитерористички кампањи во последните 6 години и дека од сега еднаш годишно ќе објавува таков извештај. Годинишната проценка најверојатно нема да ги содржи жртвите од Сирија и Ирак, каде коалицијата предводена од САД спроведува воздушни напади врз ИСИС од 2014 година. Со 4 победи од 4 одиграни надпревари, екипата на банки, пошти и бензински пумпи е лидер на табелата во рамки на одиграните надпревари од спортските игри во мал фудбал во Берово. Во последниот надпревар кој што го играше оваа екипа со 3:1 ја совладаа екипата на Фагус од Пехчево. Во останатите надпревари беа постигнати вкупно 16 погодоци. Надпревари во кои Жито Малеш со 2:1 славеше над тимот на јавно предпријатие услуга од Берово. 1:1 заврши дуелот помеѓу Арама и гранична полиција, а миролюбиво 0:0 одиграа и екипите на општина Берово и Сдружение на приватни фирми. Во најубедливиот надпревар од четвртото коло на спортските игри во мал фудбал, полициската станица од Берово со 6:1 го совлада тимот на таксисти. Следното коло во рамки на овие игри кое се игра во салата Македонски бранители во Берово е закажано за 11 март. На 28 февруари на меѓународен турнир во бразилско џиу-џитсу во Ниш, Србија, организиран од страна на Српската федерација за бразилско џиу-џитсу,
Покрај околу 300 надпреварувачи од 10 различни земји, под водство на тимот за бразилско џиу-џицу Карлос Маја Македонија, учествуваа и тројца надпреварувачи од клубот за мешани боречки вештини Самурај Штип. Во категорија до минус 82 килограми, второто место му припадна на Мирза Сендич, кој е и тренер на Самурај Штип. Додека двајцата надпреварувачи Иван Трајчев и Владимир Доневски немаа среќа, но покажаа добри резултати и се стекнаа со големо искуство за понатамошното надпреварување. На 6 март на аматерскиот надпревар за мешани боречки вештини во Прилеп, Македонија, организиран од клубот за боречки вештини Максам Фајт Прилеп, покрај 60 надпреварувачи учествуваа и тројца членови на клубот Самурај од Штип. Првата борба и победа му припадна на Михаил Димитров, кој со технички нокаут успеа да го победи противникот. Тој има претходно искуство и во кикбокс. Другите двајца надпреварувачи, Симе Атанасов и Хајрудин Сендич, за жал изгубија, но покажаа одлични борби и резултати стегнати во краток временски период од тренинг. Овој надпревар беше организиран со цел запознавање на новите надржи во овој спорт и стекнување на искуство за понатамошно надпреварување. Боречкиот клуб Самурај продолжува со интензивни и напорни тренинзи, бидејќи во наредниот период ги очекуваат уште многу предизвици и надпревари. По сите предвидени вести за ова издание на Дневникот ми преостанува уште да ви посакам пријатна вечер со Канал Плюс телевизија.